33 годишна битолчанка утрово почина на инфективното оделение во клиничката болница во Битола, само неколку часа откако синоќа е хоспитализирана со симптоми на коронавирусот. Таа немала тест за потврден COVID-19. Се јавила на преглед поради отежнато дишење и кашлица. Сепак состојбата и се влошила во текот на ноќта, пошто утринава младата жена почина. Те покрај превземените реанимациони мерки и дадените соодветни терапии, кај пациентката настапила смрт. А поради тоа што станува збор за напрсна смрт, односно брза смрт, побарано е да се изврши, телото е предадено на судско-медицинска обдукција, да се изврши обдукција за да се увиди причината за смртта на пациентката. Во медицинската документација не се евидентирани коморбидитети, освен дека пациентката била обезна, а исто така стои дека пациентката не била вакцинирана против COVID-19. Инаку ова е 411-та жртва на коронавирусот во Битола, а бројките на позитивни се којдневно драматично растат. За само една недела има околу 1000 новозаболени. За сега најмногу притисок има во амбулантите на ковид центарот, но растат и бројките на хоспитализирани. Во текот на 24 часа се движат помеѓу 120 и 170 прегледи во двете амбуланти во инфективното одделение. Тој бе вкупно се хоспитализирани 66 пациенти, од кои што 26 пациенти се лежечки пациенти и 40 пациенти се во дневна болница хоспитализирани. Од почетокот на пандемијата, во изминатите две години, во земјава од ковид починаа 8100 лица, повеќето над 60 годишна возраст, но вирусот беше смртоносен и за голем број млади луѓе, како и за неколку новороденчиња. Последната жртва меѓу најмладите е бебе на 6 месечна возраст, кој е почина на клиниките во Скопје на почетокот од јануари.